Општина Кочани започна со примената на општите мерки за заштита на населението од заразни болести, предвидени со програмата на општината за 2015 година. Дератизацијата ја спроведуваат стручни екипи од Центарот за јавно здравје од Кочани. Во моментот се спроведува дератизацијата предвидена во програмата за 2015 година. Значи, на терен се стручните служби на Центарот за јавно здравје, стручен надзор од Обштината Кочани и технички персонал од комуналното јавно предпријатие Водовод. Како што е предвидено во програмата, се третира градската депонија и градската канализација, вклучително и канализационните мрежи во населените места. Значи, тука се Тркање, Оризари, Горни и Долни Подлог, Грдовци, Мојанци и село Прибачево. Како што е предвидено со програмата, третирањето е на секоја втора шахта. Имаме некаде од 1200 до 1300 шахти. Се третира со комарински препарат. И оваа година имаме предвидено 160 килограми комарински препарат и околу 120 000 денари за оваа активност. Инаку ова е втора поред дератизација годинава, бидејќи имавме поплави пролета и имавме воредна дератизација, значи ја спроведовме и воредната дератизација по налог на владата на Република Македонија, бидејќи имавме наезда од штетници после поплавите. Во моментот се подготвува програмата за спроведување на општи мерки за заштита на населението од заразни болести за 2016 година и можам само да кажам дека средствата за дератизација оваа година се зголемени и сумата е некада 180 000 денари и предвидено е повеќе препарат за наредната 2016 година за спроведување на оваа активност. Инаку ова е втора акција за дератизација во општината, по она која беше реализирана непосредно по поплавите на почетокот од годината, кога на подрачите на Кочанската котлина се појави наезда на глодари.